Vidite, se vraćamo povtorno vo studiото. Во позадина можете веќе да ги слушнете и убавите акорди на гитарата. Важе дали можеме еве да го започнеме овој дел со некои убави ноти. Еве ќе ви представам прво две мои песни. А потоа ќе правиме нешто што еве вака што е познато и омилено на гледачите. Лажни преградки и сладки зборови. Имам джебови, полни трикови. Со желба јас им приоѓам, за лесно да ги заведам, за после кратко време да ги напуштам. Не сум роден јас, да бидам со една. Ни сум створен, да бидам освоен. Но сега си отреперам, од една жена обземен, од Бога осуден, да бидам заљубен. Пријателе, налеј една полна чаша и стави коцка мраз, да го замрзне срце во. Како ми е, само ти ме праша. И стави било што, да го разведри лице. А другата е? Виднаш е малко уме расположението, по-различно со музика. За убаво време што мина, од срце сега ви пеам. Спомените, добри ги враќам за тоа што некогаш беше. Еден од најдобрите градоначалници. И многу бесони ноки. Насмеани лица на секое место. А скромноста беше заштитен знак. Еј, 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 еј! Нека се врата времења добри стари, на дружби со песни гитари, за тоа не требаат пари. Еј, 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 нека се врата времења златни, на дружби песни гитари, за тоа не треба пари. Еј, времења добри стари. Така, браво, Браже, браво. Одлична порака за убави дружби, се не треба многу пари. Господине Пенов, кога сме кај ете пријателите, ви имате навистина широк дијапазон на пријатели од најразлични професии. Дали помага или одмага ете вашиот бекграунд како политичар со големо искуство за себе? А сигурно дека помага. Искуството во секој потек, во секоја акција придонесува. Јас се трудам моето искуство го пренесам во околината, работени градоначалници, нели, со кои се работуваме. Но најтешко е искуство го пренесеш на поширок слој, на граѓанини. Мене многу ми смета ми атмосферата која си ја создаваме, негативна, не чини ме. Постојано се критикуваме. Значи, и треба да се критикуваме, но кога се критикуваме, ние се уништуваме. Само негативното, да. Значи, не негативната појава да ја отклониш, туку институцијата да изнегираш. Обштеството, воопшто... Се излегува од контекст? Внатрешно да се, да сами себе се поразуваме. Мислам, ние мора да бидеме свесни, ние сме тие, Македонија е ова, не е некоја западна развиена држава, не сме ние центарот на светот, ние можностите наши се мали,
живееме во... Очекувањата големи. Очекувањата природно и желбите секогаш треба да бидат поголеми, но корона криза, војни, енергетска криза, криза со цената на недостиг на храна во светски размери, сето тоа не ги наруши овие текови и ние оптимистички влегуваме дека заврши тој период на кризи, дека 24-ти ќе влеземе во едни помирни води и да почнеме малку по-расположени да влегуваме. Се да остане што не чини во оваа да. Не треба да го затвориме. Е, сега имаме, да не речам проблем, тоа е изборна година. Да, пак ќе се... Тоа сега би ја да кажам, нема баш така да биде мирно, но... Морам, ајде празниците да ги здераме. Јесен е минувност. Не, така е, не минувност. Катерине, колку вас ете ви помогна тоа што сте актер и кога стапивте на функција да знаете те што му е потребно на театарот, да ги знаете аномалиите, со години сте во оваа професија, точно верувам дека ви помогнало за да знаете како да изменаджирате со сето тоа. Да, да, токму така. И како и во секоја професија, и во нашата има, нели, секогаш задоволни, помалку задоволни и можеби незадоволни и критичари, но критиката е убаво да е конструктивна, да е да оди во позитивна насока, да речеме ако не се доволно допечени кифличките, дека треба следниот пат да се допечат малку повеќе. Така. И тоа сето би било добро да нема во секоја критика, нели, малку доза на злоба и на така на лошотилок, на омраза, нели тоа? Да. Јас тоа го од тоа се оградувам и тоа го исклучувам. Ми помогна, сакав да кажам дека секако кога сме биле ние само, кога сум била само актерка, секако јас сум наоѓала забелешки на некој дел од работењето на институцијата, иако имавме директор кој што беше, мислам, голем човек како директор и кој што го оформи театарот и одлично го водеше, но сепак ние како вработени актери и млади луѓе во тоа време имаме забелешки. Потоа дојде друг директор, отиде во пензија тој првиот стариот директор Чадиковски, потоа дојде друг директор, трет директор и сега јас сум четврта, да речам, и прва женска менаџерка, ајде, да, по прва дама. Модерно кажано таму на таа институција. Да. И секако дека гледајќи ги во текот на моето работење таму, јас сум од 99-тата во тој театар, односно, еве да речеме, јас сметам од 2000-те, затоа што 99-та на крајот. Значи, 20-ти на години скоро таму, застанувам на чело на институцијата и веќе ги познаваш аномалиите, луѓето, што треба, што ни треба. Секако дека најголемото нешто што ни треба е нова куќа, нов објект, бидејќи ни е доста тесно. Како растевме низ годините, растевме и со ансамбл, растевме и со персонал, било како друг персонал, уметнички ансамбл, технички персонал и така така. И репертуарот ни се прошири. И со оние кои што сакат да дојдат да ги видат, представите салата. 112 седишта и ајде тоа и некако ќе помине, но она што е позади сцената, каде што ги чуваме реквизитите и ова костимите и останатите работи, е многу мал простор, многу тесен простор. Иако ни го доделија поранешниот простор на Табернакул, книжарницата, Министерството за култура ни го додели во овој мојот мандат. Така што тоа ни се нешто добивме, некој, да речам, квадрат плюс, но сепак сме, ние многу тесно. Ние така. Многу тесно, а се трудиме да ги... Значи, сакам да кажам дека да, јас како веќе вработен се знаел отприлика што недостасува на театарот и се трудиш да направиш најдобро што можеш и за хигиената. Секогаш има луѓе кои што се негодуваат, секогаш има луѓе кои што не ја работат доволно добро работата. Да. И јас не верувам дека грешам и не работам најдобро што може работата, но се трудам. Убаво е да си од институцијата да знаеш. Да знаеш каква е проблематиката. Така. Господине министере, вие негувате убав
стил можеме и денеска да забележиме, елегантен, така. Па и аз одвоку комплименти. Няма да можем на работа да... Во овој дел споделуваме сега кои фотографи, професионални од вас и од нашите гости, па би ги замолила од режија да ни ги дадат од министерот, онако е што можеме да го видиме, а ќе можете видите на самите фотографи, дека секој пат ни е убаво стокмен, елегантен, со еден прекрасен имидж. И сега тука, она што најдовме изборува фотографија, ги коментираме обича фотографиите, ова е на оние прошетки каде што ве застануваат, мегута ликот е познат исто. Тоа е така, Бени, тогаш во кампања беше средно да се сликаме, па се разбира, пријатели сме, нема. Така, и тоа е исто, времен уметник, добро познат на нашата јавност, следната фотографија. Ова тука подпишувате нешто, тука со... Ова е во Струга, во нефрологија, мислам. Да. Ја реконструираме центарот за диализа во Струга. Тоа е сега од скоро? Скоро, да. Ова е како министар. Аха. Го подпишуваме договорот за реконструкција на нефрологија во Струга, да. Добро, тоа е значено, тоа е значено, многу значено, тој центар е многу потребен. Ова не знам некој ме сликал. Ова тука во движење, она кое што го говориме. Вие одите пешки. Да. Пеш на работното место. Да, во движење. Да. Некој ве фотографирал, ете. Ова е од некоја ете средба. Сепак ги сакате дружбите. Ова е од некое случување тука, не знам дали е некакако манифестација или... Во Велес треба да е. Во Велес се одржуваат како питијади, пастрмајни или... Нешто такво е, да. Така нешто е. Ви годат тие дружења со... Како не, па на секој човек има потреба да се дружи, да биде во добро друштво. Добро. Знаете како, кога сте на одредена позиција, особено мистер, луѓето малко нели мислат дека вие не се спуштате доле со обичните луѓе, не се нувате. Ама сите сме луѓе, нели? Овие фотографии тоа го покажат, ова тука е во собранието. Да, за клетвата. За клетвата. Кога ме избра за министер, во парламентот е тоа? Да, во парламентот е ова. Добро, ова е последна и ете, кога сме веќе кај вашата професија, која беше ваша најголема грижа во оваа година, која беше ваша најголема радост, што си посакувате? Знаете како, годинава ни ја расипа овој настан трагичен што последниот кој што беше со убиството на двајцата, особено девојчето Вања. Кој посебно не растрепери затоа што еден човек од секој дневието да рече, кој се движел меѓу сите нас, дека ќе учествува во нешто такво, дека човек кој имал такви замисли околу нас се движел, тоа е посебно. Да, многу дел од нашите гости кои што ја биаа до утринската програма практично говора дека и лично го познаваат, седеле, пиеле, па, кажа, тој беше чаршиски човек, да, чаршиски човек кој што е активен и на политичко поле, и вака, и во новинарството, и секој што и на вистина секојдневно се движел и многу од тие... А имал така, други, да сите беа така, замисли, на вистина... Тоа е страшно, да. Тоа е страшно. За среќа многу брзо тој настан се, да речам, расветли. Се уште не е. Секако во процедура е, се уште не работи, но сепак една сигурност несува дека се фатени тие, да, кои, значи, можат да причинуваат уште такви настани и дека успешно е таа акција во оваа фаза завршена, се ќе го видиме. Развршувањето ќе го. Да. А која беше најголемата радост? О, радости. Ова беше тешка година. Мора да признаеме од многу аспекти. Така.
особено сега мене заради функцијата, нели, во толку критичен период, без доволно финанси, со многу потреби, очекување, што викате, да сето тоа се успее. Јас мислам дека успеавме, но други ќе ценат, нели? Така. Какви се ефектите? И на мене најголема радост ми причинува дома внуците. Така. Јас имам 4, Кристија, Нано, да Надја и Марко, со кои нај... Дали тогаш нивните желби се и вашите желби за во 2024-та? Па, абсолютно, да, да. Тоа е приоритетот. Така. Личен. Така. Да, личен на приват, на професионално, што очекувате да... Па, јас веќе реков, очекувам една помирна 24-та, во која ќе ги стишиме овие негативни не тенденции, како да речем, погледи, кон стварноста околу нас и сега малко и политички се надаваме ка разумот ќе превладе и не гласањето на изборите за нова влада за председател. Така, нека убаво сите тоа ќе помине. Добро, одреже да ги замолам да не ги дадат и од нашата гостинка Катерина, да ги погледнеме фотографиите кои што ги издвоивме од неа. Тука ова фотографија е ете. Од представи се. Катерина на сцена. Да, ние работиме и нели куклени представи, играни живи, така наречени представи и младински за тинејџери. Ова е една од омилените мои представи, се вика Тоби, за кучето Тоби, кое што е незадоволно со својот изглед и сака да изгледа поинаку, затоа му ставаат и сурла од слон и така натаму. Да, така и се друго, од други животни, за да кога ќе се погледне во гледало, свати дека е најубав таков како што е. Не таков како што било, кој ќе ги извади сите тие додатоци. Да. Сваќа дека е најубав, јас му, ете, и тука сум, како да кажам, домакинка на кучето. тоа ти е улога, си ја знаеш. Ова е една од младинските наши представи, е исто така една одлична представа, Едвард Раце ножици, правена по исто имениот филм кој што не многу одамна го играше Джони Дип, Едвард го играше Раце ножици. Така што тука сме ние соседките, петте соседки кои што така се оговараат, класика, кои што се собираат за да се тоа што за да ги критикуваат различностите, така. Го критикуваат конкретно Едвард и така натаму, тоа е исто една од многу интересните представи за мене. Значи имаме младинска сцена која сме веќе кај овие фотографии. Младинската сцена ни е најчесто во среда од 20 часот и тогаш доаѓаат средношколци и над нормално. Да. Тогаш останатите денови четврток, петок и сабота се за детски представи задолжени. Ова е представа што зборува за екологијата. Овде сум јас и на кукралицата на загадувањето. Тоа ми е улогата. Па добро, еве, едукацијата преку представите, подигнување на свеста. Нешто што е сосема спротивно од мене. Да, од оно кое што најави. Но ми дава такви улоги, може би, ради висината. И овде кај сум ГМО производ, брокула. Брокула, тоа сакам да кажам, дали е во брокула или... Брокула и банана, да, ГМО производ сум овде када. Тоа е една представа супер байкастична, која што говори за загадувањето општо во воздухот, што се и како се загадуваат благодарение на загадениот воздух и животната средина и плодовите што ги јадеме и водата што ја пиеме. Како се контаминира. Е, ова е најновата новогодишна представа, што ја играме овие денови, затоа што е таков периодот. Така. Па и треба да ги има во овој период. За радост, да, ова е, да, за радост, за радување, да се радуваат најмладите, баш така, оваа седмица посебно, и целиот декември, нели, зборувавме за бајки. И реален лик некој тука, Славе, нешто што птица, што не е така. Ете, пак ја речем во театарот, не секогаш мора да си буквално облечен во костим на птица или куче, за да бидеш тоа. Така. Тешко ли ти е да сеите толку, видовме, најразлични? Еве, Ронја, најнаградуваната представа, што е направена. Најразлични улоги, тие трансформации. Добро, тоа е искуство, тоа ви е и професија.
Да, искуство, искуство. Многу често не прашуваат како запаметувате текстови, зашто секој ден скоро имаме различни текстови, нели? Еве повторно овде дека некој интересен костим. Злобница, волшебница. Ова е на убавицата и зверот, а волшебницата што го претвора принцот во звер. Така. Како што може да забележите, најчесто негативци играм. Да, тоа сакам да кажам. И кралицата во пепелашка, еве. Околку да. Слики ставила. Па и кралицата во пепелашка и тука да. Е пак негативен. Па славело, дали, ради, не знам, може би возраста, може би висината. Да. Се такви улоги ми дават. Не сум принцеза. Па директорка сте, да, можете да изберете. Да. Не, не можам да изберам. Еве, тука сме Црвенка, па и мајката на Црвенка. Па, е, добро, тука. Тоа е добро, не е негативен. Навистина имаме широка плејада на представи. Ова ги одбрале од мене сликите на навистина. Е, ова е македонска приказна што спомена и господин Тристопенов, која што сме играле. Исто така една од најнаградуваните представи во нашиот театар. Не исто така, туку првата најнаградувана представа со многу гран-прија. Сега може би е на оваа роња, може би ќе стигне. Која е, бе, исто ќе ме прашаме вас, која беше вашата најголема грижа, најголемата радост во 2023-та година? По ова што го спомена министерот, не можеме да го заобиколиме никако, како нешто што не се случи на сите, како нека колективна тага и нерасположение. Исто како тоше, кога почина таа година, што колективно бевме тажни сите, од еден до последен. Така е, токму така и ова нешто го доживеавме ние. На друго приватно поле, исто така, со некој приватни, не лично на мене, но на моје блиско семејство, болести некои се носевме, се боревме оваа година, но сето тоа е... Животот е тоа, нека поминува со подобро, нека каде што може да помине со подобро. А на професионален план, исклучително добра година. Исклучително добра година, исклучително сум задоволна. На пет фестивали отидовме со, морам да кажам, со минимални средства. Значи, ние сме институција под Министерството за култура. Нас, Министерството за култура, оваа година ни одобри, смеам ли да кажувам цифри, не знам, ама многу малку пари за шетање, односно за шетање, кој ќе речам, за патување, за учествување на меѓународни фестивали. Така. 100.000 денари ни беа одобрени. А ние отидовме на пет фестивали. Со 100.000 денари не можеш да отидеш ни до првиот град во Србија. Да, не цел ансамбл да го однесеш и се тоа. Заради тоа што автобускиот превоз е скап, не за друго, зашто поскапеле цени многу. И така, секако дека фестивалите каде што одиме, тие ни покриваат сместување и сместувањето, нели? Да. Гостопримството е нивно, но наше е патот и така натаму дневници. Благодарение на тоа што се прочу дека оваа роња представата е исклучително добра, кога веќе победивме на првиот фестивал во Нови Сад, не викнаа на уште 4 фестивали и самите фестивали ни покрија дел од трошоците. Добро, и ние сами со собствени средства побаравме уште една сума од Министерството за култура, излезе пресрет уште малку. Да. Но сакам да кажам, со многу малку средства, со многу малку надеж, направивме многу оваа година за нашиот театар за деца и младенци. Так. И многу сме горди на тоа. Да. Жил би за 2024-та? Уште многу патување, уште многу успеси со театарот. И повеќе пари за патување. И повеќе пари за патување за меѓународни фестивали. Инаку само да напоминам дека направивме две прекрасни нови премиери оваа година. Да. Младински. Како што е ова Едвард што видовте слика, јас не играм во тие, затоа немаме фотографии од нив. Франкенштајн направивме, значи исто така еден врвен режисер Кокан Младеновиќ од Србија направи премиера и сега најновата премиера на крајот на ноември, која што зборува за како децата го преживуваат разводот на родителите. Значи Франкенштајн е баш за што е општеството прави. Кокан Младеновиќ кај вас режирува? Режираше Кокан, да, затоа ви. Па тоа направивме, мислам, супер исчекор во некоја модернизација да излеземе од рамките на бајки само, така како да кажам. Так. И оваа представа на Јане Спасич, наш режисер од Македонија, исто така е исклучително интересна за младата публика, пак ќе речам. Верувам дека исто така и 2024 да ќе биде успешна и полна. Нови премиери и така натаму на приватен план секако сите си посакуваме. Здравје пред се. Најдобро, се најдобро. За се друго ќе се снајдеме, здравје пред се. Баже, еве. Да те прашам, ти не ги заборави фотографиите. Меѓутоа, што беше највесело за тебе во оваа година, што беше најголема твоја грижа, што очекуваш во новата година? Дали може би некој, еве, она кој што го напомена, шетајки се на убаво место таму да направиш некој концерт, кои се твоите желби и очекувања? Да. Ако кажам што би сакал во следното, тоа е навистина еден концерт и имам идеја за еден
family koncert, što se veli, bidejki familijarno smo muzičari svi. Секако со наши гости, имам веќе некоја концепција и мислам дека тоа ќе успееме да го реализираме и ќе биде еден убав настан. А изминатава година имаше добри моменти пред се на овој мој музички план, каде што имав и соработка со некои текстопишувачи, бидејќи јас повеќе тоа сум кант автор, да речам, музика, аранжман, имам некоја моја мини студио. Имаше една тема пред некој ден по социјалните мрежи, зошто имаме многу гости од север, па зашто нашите изгледувачи се запоставени. И тука во контекст на тоа... Живееме во мултинационално обштество и треба сите да сме застапени. Покрај музика правам и видеоматериал на истото, но тоа е многу сиромашно, бидејќи го работам лично сам со своји можности. Така. Дали тоа поради обработката која што ја направи? Не. Мислам на видео... Се коментираш? Да, затоа што нели со таа индустрија од север ние не можеме некако да се носиме. А пред се со можностите финансиски, па се поставува едно прашање и што ако биде нашиот пазар е многу мал македонскиот. Да. Сега некој ќе рече убаво е нашите изведувачи да излегуваат и од нашите граници, е, тоа како е проблем. Што и ние не можеме да настапуваме. Јас и Јуле бевме на еден серијал таму на почетокот во Белград, ама и не само ние. Гледате, а и Канал 5 беше долго време ги подржуваше тие проекти. Колку наши млади пејачи, музичари одат нагоре во Белград посебно и сите скоро победуваат. И секој ќе рече како тие таму победуваат, овде ка ги нема никаде. Да. Па не, ние даваме просторно колку што... можеме и на младите изведувачи и оние кои што сега го градат своето име. Верувам дека ете заеднички ќе успееме да го направиме тоа. Треба, ја тоа ми беше и целта на... Треба малку и вие по-храбро. Да. Например, јас не одам на бев брейк и пере... Да, нокаут. Нокаут има во филхармонија. Да, има, да, сега. Пети концерт. Да, да. Тоа е одлично. И јас се изненадив... Па Дарио исто така имаше. На песните која запеа, цела публика стана, јас мислам... Не ги знаат песните луѓето. Не. Значи има да и треба сака, да. Треба да се влезе по сега може би не достигаат менаџери или кој тоа треба да организира. Тоа е тој дел кој што не можете вие едното и другото. Ама не, поголема индустрија имаат, поголема продукција има и на северот што би. Та, не може да ја совладат. Еве, гледате у Хрватска што се случува, се они влегува. Такви емисии имаат по кај што се промовираат. Арена Загреб имаат и продукција. Така, тоа петоти, така. Добро, верувам дека ќе си го стварите сето она кое што си посакувате. Кое што еве со фотографиите што ги заборавив. А нели низ минатото, ние сите сме еве како гости баш сега генерацијски од она време каде што сме слушале една ексио музика и сме растеле со неа, па тоа се преточило и се уште живе. Да. Да направиме некоја слика со музика. Може да направиме една слика со музика во едно ке... Ке е со вас вистинска работа, во продолжени, го гледаме баш и твојот спот. Да го погледнем. Ориме се лаго моја.